Сирените кои треба да сигнализираат тревога и опасност при загрозување на безбедноста на граѓаните во земјава не функционираат. Во Струмица од сите постоечки шест, инсталирани на различни локации на клучни места, се деинсталирани, оти сопственичката структура на објектите била променета. Единствената сирена во градот се наоѓа во противпожарната единица во Струмица, но за жал и таа не е поврзана со централата на Центарот за управување со кризи, така што не се знае како истата би функционирала доколку Центарот за управување со кризи сака да сигнализира некаква елементарна непогода и загрозување на безбедноста на граѓаните. Сега, ако настане некаква непогода и се констатира потребата од алармирање на населението, се користи емајл соопштение до сите надлежни: општина, полиција, итна медицинска помош, АРМ. Но колку алармот за евакуација ќе стигне до граѓаните, не се знае. Раководителот на Центарот за кризи во Струмица Русев, од своето долгогодишно искуство, дециден е дека сирените се најдобриот безбедносен сигнал. Значи, секако дека системот мора да го има во градот и он е побезбеден и се работи на тоа поле. Мислам дека ќе се успостави на целата територија на Републиката тој систем да мора да функционира. Значи, имаме законска надлежност да мора тоа да се регулира. Колку за споредба, во соседството сите сирени за тревога функционираат беспрекорно, без разлика дали се монтирани на објекти во државна сопственост или пак приватна. Центарот за управување со кризи има должност еднаш во годината да ги тестира, за разлика од кај нас, кога истите се отстранети оти објектите веќе биле во приватна сопственост.